Денеска православната црква ги празнува Светиот апостол Петар, светите маченици Певсип, Елевсип, Малевсип и баба им Леонила и преподобниот маченик Дамаскин Габровски. Светиот апостол Петар се споменува во овој ден заради оковите во кои бил окован од беззакониот Ирод и што при појавувањето на ангелот во затворот се искинале. Тие окови ги чувале христијаните како заради споменот на големиот апостол, така и заради нивната целителна моќ, бидејќи многумина болни се излекувале со допирот до нив. Ерусалимскиот патриарх Јувенали и ги подарил овие окови на царицата Евдокија, прогонетата жена на царот Теодосиј помладиот, а таа ги преполовила, едната половина ја испратила на црквата на светите апостоли во Цариград, а втората на својата ќерка царицата Евдоксија, жената на Валенти во Рим. Ова Евдоксија му изградила црква на светиот Петар и ги положила оковите во неа, заедно со оние со кои бил окован Петар пред својата смрт од царот Нерон.
Светите маченици Певсип, Елевсип, Малевсип и баба им Леонила. Овие маченици пострадале за Христа во времето на царот Марко Аврелий во Франција. Тројцата биле браќа, тројца близнаци. Најнапред само Леонила била христијанка, додека низините внуци биле незнабожци. По долгите совети од страна на благочестивата Леонила и месниот свештеник, овие тројца браќа се крстиле. Откако се крстиле, почнале со сиот свој младешки жар да ја ревнуваат својата вера. И во таа ревност ги разурнале сите идоли во околината. Биле тужени и биле изведени пред суд, каде што го признале своето дело и јавно ја исповедале својата вера во Христа. Судијата ги фрлил во затвор, ја повикал нивната баба Леонила да појде во затворот и да ги посоветува внуците да се одречат од Христа и да им се поклонат на идолите. Леонила молчејки отишла во затворот, но наместо да ги советува внуците да се одречат од вистинската вера, таа почнала да ги охрабрува да не се поколебаат и да истераат до крај во сите маки и да умрат заради Христа. Кога судијата повторно ги испрашал и кога ја виделе нивната уште посилна непоколебливост во верата, ги осудил на смрт. Сите тројца ги обесиле на едно дрво да висат како жици на гусла. Потоа биле камшикувани и најпосле со оган биле горени. Некоја жена јовила, воодушевена од храброста на овие маченици, повикала: „И јас сум христијанка." Веднаш ја фатиле и заедно со Леонила со меч ги исекле. Преподобниот маченик Дамаскин Габровски се подвизувал во Хилендар, каде што постанал игумен. Кога од некои турци го побарал манастирскиот долг, тие наговориле една жена муслиманка, таа влегла во куќата каде што живеел Дамаскин. Тогаш турците дошле и ја нашле таа жена, па го одвлекле Дамаскина пред судијата. На Дамаскин му било предложено или да биде обесен или да се потурчи, на што тој смело одговорил: „Би била лудост кога јас за привремениот живот ќе купам вечна погибел." Бил обесен во 1771 година во Свиштов. Така Дамаскин го жртвувал своето тело да ја спаси својата душа. Неговите убијци брзо ги снашла Божјата казна. Тие влегле во чунот да го преминат Дунав, но од ненадејна бура се превртеле и се издавиле.
Поуки од светите отци. Човекот не живее за да ја најде среќата, туку вистината. Тежок и тесен е патот до вистината, но оние што ја посакуваат ја наоѓаат и вистината ги ослободува. Вистината е личност, Богочовекот Исус Христос. Архимандрит Никодим Солунчев.